Па, да, професорот имаше многу, многу точно објаснување, духовна автономија, да можам да правам и да кажувам тоа што сакам, она што е моето внатрешно чувство, што е исправно, што не е исправно, она што е... Она што за мене е точно, она што за мене е исправно. А веројатно при тоа не повредувајќи го другиот, како што кажа професорот Социловски. Па наравно, ако мислам добро за себе, онда не мислам лошо за други. Мислам, ако сакам добро за мене, а ако е тоа вистинското добро, онда не мислам лошо за други. Бидејќи моето добро ќе помогне на уште 5 луѓе да бидат добри. На? Така, да. Ке можам да им помогнам или не знам, они на мене, така да заеднички ќе правиме некаков прогрес. Професорот Социловски е, јас ова намерно го кажувам, една од најинтелигентните и најупатените персони во оваа држава, интелектуалец на кого му се наклонувам и секогаш сакам од него да слушам. Мислам дека не може подобро од него, речи си никој во државата, да го дефинира ова што го зборуваме како духовна автономија. Јас можам да ви кажам низ лична перспектива дека сум немирен карактер и мојот немирен карактер ме доведе во животот на пар пати, па и денеска ме доведува во една состојба да се преиспитувам постојано која е мојата духовна автономија. Оти кога ја практицирам мојата духовна автономија, имате протести 97 година и 20.000 луѓе кои што сметат дека е, да речеме, слична нивната духовна автономија. Тоа е проблем за системот. Значи, потоа ме толчеше системот, ми водеше полициски досија, така што дојдов во една ситуација да се преиспитувам, може би, мојата духовна автономија или практицирањето на слободата се погрешни. И ден денеска се наоѓам во една многу незгодна ситуација. Секој пат кога сакам да ја практицирам мојата слобода, другите ја третираат како непослушност или како неподготвеност да се витка рбетот или кичмата, како повеќе го викаме ние во скопскиот жаргон. Да, е полесно така, да се биде безрбетник. Во сите општества, не само во нашето. Можно е да е полесно, меѓутоа, моје мислење е дека човек од собствената слобода, од она што го носи како личен идентитет и од освојувањето на собственото обкружување во смисол да ја има како автентична комуникацијата со другите, да не мисли дека е тоа производ на сериозни компромиси кои што ја нарушуваат суштината на неговата личност, е процес кој што не смее никогаш да заврши. Веројатно со годините се успоруваме, стануваме вака повеќе склони на конформирање, меѓутоа тука доаѓа понатака една нова фаза, односно нов интелектуален пробив. Ете, пишувам, кажувам што сакам да кажам. И како оценка сосема ми е доволно што се чувствувам задоволен што сум го задржал правото да го кажам тоа што го мислам. Така. Иако се вели дека времето на револуциите заврши, дека револуциите денеска се веќе демоде, сепак револтот против богатиот, но во исто време и отуѓен порадок и свет, против хиерархијата, против конзервативноста, против бюрократските владеења и конформизмот, е борба за еден послободен свет, свет полн со индивидуалитет, а тоа е веројатно борба на секој млад човек. Николина Кујача и Филип Петровски, ви благодарам што бевте прекрасно друштво вечерва во емисијата Пулс. И на гледачите само ќе им посакам да имаат убава вечер и да не заборават дека се она што може да биде откриено говори и за она што не може да биде откриено. Толеранцијата сепак е принцип на демократски модел, на слобода на изразување, на некаков, не знам, на некаква потрага по слобода и по подобро утре. Останете во добро расположение до следниот вторник, до следното издание на емисијата Пулс.